Со 19 милиони денари Проби Штип го реконструира градскиот парк кој се наоѓа во центарот на градот на површина од 6300 метри квадратни. Досега се отстранети старите бекатон плочки, завршена е бушотината за вода, а во моментов се работи на ископи за поставување на потребните инсталации. Во рамките на овој проект ќе бидат поставени нови пешачки патеки кои што ќе бидат со терастон плочки, потоа ќе бидат изградени две фонтани, едната ќе биде поставена централно во градскиот парк и е со димензии 29 на 15, оваа фонтана ќе биде со слапови, додека пак втората фонтана ќе биде поставена во непосредна близина на спортските терени, на игралиштата. Оваа фонтана ќе биде со водоскоци со димензии 15 на 4. Освен фонтани, градскиот парк во Проби Штип ќе добие и други содржини. Предвидено е и поставување на нова урбана опрема, нови клупи и канти за отпадоци, а ќе има и едно мини детско игралиште со содржини наменети за нашите најмлади сограѓани. Сите овие содржини ќе бидат надополнети со соодветно осветлување, кое што е соодветно за ваков тип на простор. Средствата за реализација на проектот се обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделието и руралниот развој, а дел и од општинскиот буџет.